Na gut, dann geht es. Сега ще го затворили овия път, одана да го направили път. Оя овде дойде, до нагоре, беше градено. Чуки лево, десно биле, ливаге, заливагето от добиците да не се заштетуваат, си ги мали заградено. Одде, потот беше. Понамо ночески ливаге. Дека магарината ги пуштаме, с кој ни идеме. Онаме ночески извор. Ова е камената оди. И зове оде кајванте. И пасеме са вале оде мустакиоду. И в гарло. Преку гарло. По дарва одеме. Овести, уште невести не сме, а што е орманот? До невести не сме орман. А, кукавица на куката, ама далеко. Пилишта на ката глушеци. Не е следиши на ова. Бобулкине не се видја една вестенеца. Многу се мали. Бобулчи новацови. Визмир през дреја сливите, овде уше бобулки си. Вот под невестинец на Петрушкаво, да, лисички ирит. Гослика. Его лисичи. Ова е лисичи овде. А? Чекай, чекай, ќе ја најдем. Его селото. Ова телен. Ја шарверет печурка на шур. Негде да видиме каде е. Ја шаре на печурка, па ја најде Африка ова. Не вече скарека. Не вече скарека. Пазу рубаката. Ова е потот. За невестиниц. Одаде. Оде до Петрушкаво до долу. Лакаровец. Горе беше невести скарека, ова е Жабинарека овдека. Од Лакарове, од Лакаровец легаме долу.
Kaj? Ova kuća ovde, bakšata naša, to beše za školoto. Ništa ovo naše mjesto je napraveno, Topanska banka je ova, vikendica, a školoto je tu tako. Dobre, da rasti, ja ma rano išli, nema se to majke, nema ništa. Okay. Ene, ja najdem mene, kini je ažo. Nako kao, he. A zve ani drugata? Zema. Ja vam vladam živim. Ovdje još jedno ima, kolkava je si, da. Ajde, Kinija. Ažo. Ova druga da se gleda. I druga ta demi. Demi izvadam šumata. A, od. Izvadi oči. Vidim, vidim. Aha, aha. Ovo kolkava je. Vidim kako je? Kada berem je? Stotina kila deneska. Kada berem živim? A, teka si jasmina. Škala, ne? Potim jedna brana, ja go. Tam je ona škala na gore, za nas uljerni tudi. Do darva. E, svega... Reč, rekord. Da. I brojke vrtat, 1, 2, 3. Da. Odovo. Мене скалата, овие потот за нас милярник, а овде за овие си за вливада наша и сега на ливада одеме. Ага. Овде сме на скала, да? Патлен. Онде е потот, овие потот за... На ливада. За на ливада. Ене го ажи одет на ливада. А овја од од ова кејсти угоре. За на свинарник. Еа го Долчево. Овде е Долчето. Evo go selo, ima škala na go slika. Evo i potom za na svinjarni kijet. Evo. Evo i ovde. Kako vrtet. Ocelo. Ovdje smo imaš hvala, no? Tova dok je odajme po darva da bereme da je vočiš ko se ga vidi što se. Aha. Imaš hvala, no? Dojdi ovdje smo gažda su kojni, 10 kojni. Donesi i ovdje darva beri, a što se. Najde! Ej!
što je ovaj. Ovdje kad trepše, nemaše da golo veše. Sve veše golo. Evo se darova. Stojite se gotovi, samo magarat. Samo magarat u konjut, tovarej, nosi. A što se ovaj. A, ugore što se, u dolu. A što se. A, sve je daro. Ovo je naškala na keljivata što odaj me. Naša, ne treba... A što je, natpad, potpad, sve je daro. Sve je sečenici. Vidi što se. Sve, potom ga otvorali, sve je. Sve je buka. A on ja si napol, to potom zibrim. Pa ja napravim, dosta je, vidiš ko se. Ode me na livada naša. Ja. Od skalata, lijevo livada što veše. A što se pečurke je? Ja. E, ne se vidjeti, aha. Ja. Eve smo na vesko to, ke livada te izlegol me samo. Ne se pozi na ništo livada to, sve je orman, tamo sečište. Presekle darvata. Се слушат сега живим. Ама се чиште ова. Ано нам нас снима. Та страна мал. Дай си я. Тема ливадата. Стопирай. Она ливада. Е дебело корито. Сина носката. Ама ова друга чие, не я знам. Па ама има друга. Ова каши дебело корито одна шкалата шо иде ме. Оде требаше нашата ливада да ја ама. Од ливада нема ништо. Сечиште го. Направили ове овде га све го. Пресекля, што е ормано. Рамен камен, е живрен. Ова е рамен камен, под рамен камен долу. Не, да. Е, горе под рамен камен. Овде беше ливада тама, ни ливада се видят, ништо се познат, се запустила. И не авадет. Снимай ме. Да го пуштаме. Не видяш? Е, добре сега. Е, опачето за налива, да? Налива да прекажаваме. Е, сливата. Одна слива имаш овдека. Ага. Се позна чутуко. И од овде. Ева, ето. Само нема трева. Нема, паси. Костен има тонде. Не, костен. А тогаш немаше костен, че? Това нема, сега горе има два костена. Да. И, добро. Evo ovdje, slivata, ene go čutu kod slivata ovdje kao veše, da presekli, ovdje potot, evo livata, na gore samo, nema veće treba, na kostena, na gore. Они е два костена. Влива да костена тога. Селачно има е. И нема веќе. Они е удолу па пратон кај шо е све беше. Влива да и таму нема ништо не останало. Па прат све затворено веќе. Е, го на
ливадат сечиштено. Све имаат сечено. Ова ливадата беше одека. Овде има киселачина. Е, сливи. А. И сливи има во сливи, киселачина, све исекле. Све е орман, тога немаш одека. Нема ништо немаше, види го ја. Таа ше ја све орман, ово дека ветки береме. Само колка. Под рамен камен, костен, на ливада наша. На свинјади, костен. Но треба ова све изгорено. Во мај месец нема ништо. Све. Оде патчето ми шо легаме за ливада. Оде одма ливо сливата беше. Оја све беше. Зону ки ше ја попрадал ливада. Оде десеттина души иде на косени. Оде туцине. Дарва све орман било оде. Како пресекле. Оде патчето па ливадата. Година искам живот. Што е изтекло? Е. Знам што јас си ги имаше на возгледни. Оно, оно мести, иде било корито, синоноската, и одамо, планината, све. Ова, овде, нашто. Добро, како ја парлак. Овеа време сусал јомиш бал гиби, арилар гелип, топлиолар миш. Бу меше ажи. Меше ажи, на, ја правак. Насу парлио, а та. Ашларин, узежне биле. Санки шербет, шек, шекер, шербет, јокмишлер узежне. Yaprakları nasıl parlıyorlar? Ağrıları gelip topluyorlarmış onu. Demek ki... Ha? Slatko? Ha? Kona blagom živim. Hadi. Lizni de kadir. Tako tako, pravama, vistina živim. Ha. Vistina blagom živim. Blagom. Visto šerba za šećer. Ne. Ove... Evo go vidi. A se lepe. Se lepe, ne? Se lepe, deve. Исто ли шербет од шесер ми живе? Е, мајка, види, господа, работаш, видиш. Свет да пшиме се, лисјана. Свет. А, до ругоре биле. Меше ашлаш. Еве, ја пш... Види, што е формал. Ја подсвинали долу, све е формал. Види, што е. Бука, доп, све е мешано. Сите сорти, види нагоре горе. А, повеќе е доп овде. Иде што. А, онде бука. О, што се трупови сви. О, што е све. Дарво, а?
Ne znam što si. Sve je presjećeno, sve je kršeno. Evo, suš kor. Ne što si. A, dobije. Ajde. Ti na pomena torbitem živim? Torbit. Daj gospoda, daj. Ne pali vada, to si nam ostao. Ne bilo korito. On je drugi si nekoji. Ja studenčišta. Ugore. Evo. Se čištimo kešo. Kešo beše. Divata naša. Se čištimo. Vidi kukava. Potak je pa druga. Evo ova ovdje. Evo četvrta druga. Evo ova će otkor nam biti. Gledajte. Što si? Pečurkom živio. Prva klasa. Pa iz ova treba da ima, vidiš što si. Ovo je sve pečurke. Rekao je ovdje mnogo ubora oko ovamo. Nije krivo što je ovdje. Ama ovdje je bilo... Ovdje se prvi pečurkim živio. Da. Sega što ispadio. Prva klasa, da. Prva klasa. Pet marki, sve kilo ovdje. Dobar. Ovdje sme. Sve na liku si. Ovo je mesto gimeta. Za... Ovo smo nastirali ko je mesto gimeta zagradeno. Za kompir. Za kompiri. Ama godinama neki zora, ler ovdje. So traktor se kačuje, to ovdje gore, et. Kompiri se. Dobro, da. Čurka na kukava je. Ne, a žuja. To je na mala iskršnja. Je iskršnja. Mala ima do nja? Da. Sve nogat. Evo še jedno mišlje. Pod ramenka meni. Na svinarnik. Sveg imat. Zagradeno. A što imat pravilno. Koja volčišta ne coja. Ovdje će gorat, kompiri će sjet. Će sadet. Mene ja se kolica krši. Pečurkine i vremena to odmet će varnet, onamo kan Skopje varnet. Aha, što je polnije. Stavi.
Трашата ова. Трашата? Трашата, а? Во сечава. На спинарни горе. Оја пот го отворе, ето. Полдужек, пот ќе оправет. Не. До... ќе се качува едво. И она страна, она му. Кажи го там. Студенчишта ќе се качуваат со патот. И добро. Нека чор. На Свинари горе пот отворе за студенчишта. Сега излегаме на патот за студенчишта горе. Да. Се ода да излегат оја пат. Угоре за студенчишта. Имаат пресечено, само не е. Израмнат болдужер иде до дос до вас е. Потот се боровинки оде. Само уште е рано, не месец. Август, седми месеци. Па све е боровинки на горе. Ворман. Сме. Ворници е. Просто ворман. Де сме на Синарник, под Кончарови извора, што дзиздови имаат дзиздано камена. Ова имаат градено ливатишина тога само. На идолу, ова што се. Овие чиве, овие ливаѓевне. Ева студенчишта сме, по студенчишта. Морога на Дормано горе сти студенчишта веќе е бадзер. Есто си е бадзер. Оде на Цинарник сме, оде лива је ќе и веку изнес. Една кукавица на кукат. Е, боровинки. И госте сме? Искен е друго. Не, покажи го, само зелени не се видјат. Не се видјат, полно се боровинки. А што си? Сега се чуе, тубава се чуеше. Што е. Видиш што е лекуха? Много густава. Кажа, много густава. Абе, густа ми живе много и овде. Гляш, сонцето не се виѓат. Овде некој јагне, пецеро ме живиреме. Јагне дима тоа за сега.
Ode, to ode, hladna voda. Ej, dobro. Vidi ga što je. Da. Kaj je se temperatura ovdje, nemaš maka? Nemaš, nemaš. Vidi što se. Vidje što je, ovo je pod Kanšarov izvor dolu. Kje što je rezervar, to da ima svega. Od depota za vodu. Ušto na livade ima tava, postoje na livade ovdje, kad će ja beš, eto ja znajte. Selimovska li beš. Evo ovdje kak gore jesti, rezervar. Ono u kaši jesti. Mustaj kjov dolu. Ono je ustaj kjov dolo, konjarnik. Ono česki livaj, on je samo živski te livaj je kod nadnevestine zbori. Evo je rezervar od Končarovi zbor sme ovdje ka. Ova je voda ta. Ova je ova te što se vidjeti, sve je ona rezervar od ovakve gore. Od ovdje, pazna voda vas je. A jedan si krponuje, odavde se krponuje, odavde za vranosti, volata. Dobro, da. Evo na rezervar gore. Ovo je sve ovdje tako, za korone bito. Ладно. А, замар на ракова. А. Они все даже дракова. А, ладно, мразим же. На сирене лев. Папиджани. Не, без ворот. Riba imamo iz konzerva. Dobro. Končarov izvor. Naručak sme, ažu jadet. Mene je izvorot. Rabota s izvorov. Mene je izvorov ovdje od podbuki. Izvirat. Ovo je koja depot je napravljeno. Ovo je sred, ugore voda. Нема нигде не звират. Све тие ка соберуват во малано дополје, от тие боридите, она му вкашија се. Ве забранал се она овода, е стих пазла лък. Шо не одет. Забранал се. Да не. Само мраз тук да не. Не, овие не ти беше снимано. Не, овие е стих. Končarov izvor, te što je rezervarot, sve je ovdje vidimo što je. Depoto i ovdje. Пука таа што вода иде. А, а дека не како пука. Многу јака вода има тоа. Јака вода, многу јака е. Вода за ваден. Извор се, во остане еке. Сведеме за село надолу, изворман, па ти ще дойдеме. А што е? А што се сряпа?
spolno si zarmanov, sakat čovjek, pa ne možemo da nema si, a što si. Su jako. Zelena jasnika. Ne, jasnika. I što se si. Da se tamo. E, da. Da. Да сме на свинарник веќе и излегаме од под Кънчаро избор. Јагне, шо е ова? Јади бе, шо да е, какво јагне? Поднесо во нерака, јагне ли тели? Овде во Миша Скендера сме на вечера. Во Горновреновци. Теле за клон, телето јадеме. Телето после ќе јадат тели. После ќе јадат колеми? А ова шо е? Јагне. Ова е некој било за клон. Ajde, ajde, nešto kaže, uvode. Dobro se, dobro. Čekaj. Tali, hele, tali. Tali? Karade. E, mongem da. O, muši, hale. Sjega, vlago to jade mene. Ati, brat mi. Косет и вадена. Ovdje smo pod Goleski kamen. Erliye rabata mıca İbrahim? Amin. Seçet. Ramazan dönemi tekesi. Не го раим.
Şabi, Şakir. Bu var zamda Skataliva'da. Raimova este Ecos. Колица от Бела Шишма. Ова е Бела Шишма? Да. Ладна водава, не е баш така. А, хубава е. Хубава е. Хубава е то. На Лостовица. Стиха. Селото. Колица облачи имат, може да заварнат. Ага. Смаряво. Ага, се трапва. Ага, скачам. Лете капка немат сега, рикат. Ага, че буде пун. Се красиво скучука, оно ќе ја префалам, ако може, ја кога да ја префалам, зош. Е, во лисиче. Ова е лисиче. Сваро виде од друга настрана од пат. За наоѓаци. Его. Потов. За наоѓаци шо беше. Лезето наше беше од овде. Ове е потот. За влизиќе. Лојзето наше беше ондека. Каши едни лојзи се позина, нишу све чам. Све чам, ормани. Чам ги имаат посадено, све чам, ни лојзо станало, ни ништо имаат. Та. Ода е за Карасиоско. Судет поток. Ево Карасиоско. Само се измешава, не се позина ништо. Седет, најкоше допат, што беше, ево од овде, кашето, оја стриба бора, метли оде плоќе, овес, го сеше, и не е уше на тетовица, среде, се јасики мето намо. Сме с дола куќа направили оде. Никедница. Ене една.
Една по-гори имат. Лисичи. Не се. Сама тики не вият негде работа, не се. Не се кухине. Да не мога да достану. Не е лисичи у него. Не е юли, не е кухи правено. Но в каше е чука. Но е къде си не смотих. Е пото стари отпад. Ще ми се зацърни камена. Но е не нови отпад асфалтът. За село с камионите ще бъде за дебо. Е бочище и за дреново. Ово да удавам бе. Кажувайте. Се наводяме на градилище на Брана Лисиче, кое е во изградба. Објектот е голем, не е околу во должина 600 метри, во ширина во основа 300 метри, а горе се собира на 8. Висока ќе биде околу 65 метра. Акумулацијата ќе зафаќа околу 25 милиони кубици вода. Ќе се користи за наводнување и за пиење за градот Велес. За Велес, да. Реката Тополка е моментално спрената ни сунело течи, се работи со значи на суво. Материјалот за градба на Брана е тука се наоѓа во близина. Значи еве се гледа таму ќе се вади земјата од акумулационниот простор. Така се видите во туристики. Натрешкиот дел од Браната е тоа што е дел што се типува со камен. Тоа го решиме со земја, со средината глина се става и филтри. Преливот е решен бочно. Се копа сега моментално преливниот орган, кога што се вади камен, што се градува во Браната. Тоа се главни карактеристики. Значи ова е Брана, земјана Брана, да. Не е бетонска. Така, иде косо. На. Колко метра ќе биде висока? Висока ќе биде 65 метра. Оу, па уште многу треба. А сега сме негде до пола. До пола? Да. 30 метра има вака? 30 метра има за сипување. За сипување уште. Значи ќе трае уште 5 години, повише може. Се зависи. Спрема финансирање. Финансирање, спрема работата. Тоа е таму Треновска река. А реката има доста вода сега, нели? Има, се уште има доста вода. Да. Па и овде веројатно ќе се најде некој да се покрива. Добро, ја се намине тако. Добро, ја ќе може овака на. Ако не ќе ја префрвам добра нос некој. Не, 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 ќе одам пешки полека. И там лисиче. Она му дете. За Дреново и за Јабосиште. Овде е Врановци. Горно Врановци, оно му. Јабочиште и Дреново. Овде е петот, излегат Црни камена. Е, Лисичан не е от Аскопија, ще бе направено. Викен, нищи на пух. Товолку, ама, ја да бев сам, ја да бев сам све ова ливата, ќе ја покосев до сија, бе. Кој? Ја. Знам, за тебе, знам. Ја, а зашо ти не? Не можам ја овде ка Старамајка не можам. Ова ме овде Старамајка не стареш не можам. Кама, ще не отиде ја така. А, овде там мишо ми? Мишо ми, мишо, брат. Сере? Ама, ама стоа ја. Две мајка. Не, стоа ја. Бабу ми нема овде ништо. И све се меѓу Искандеровни. На джамија горе.
Еве сме во Рајма, наручек, комат имате, пресен, салата, пиперки, ајран, све. Еве го јадем, на кој се не бе, мама, кој си ме денеска. На кој се не дојдеме, сега рушаме. Рајм е многу постарат, кој шо биде, не му се јадете. Живота сам во Тикумски. Наот кога разжирата. Ми се слушува така се. Така ме тоа по Тикумски. Оси не се избега на да оси не и берет. Е, немај, немај да се браниш, немај да се браниш. Чим се браниш? Остави ти тоа се. Што не избега на да Роси, а го гледат да го бюрят, ама ги изгледаве све Росини. Па еве, има два дана стои туга. Росини им избегали от кола ни. Сега ја гледат да бъдат Роси. Или што не? А, што си? Ове се лоша, вам би бано ни еренде. Што ти не си снимо кај мене овде?
gore i nemam ništa novo od nas. Se zatvorilo već. Ajan drugor onake. Sve veše. Livada. Da je potos za napolnik, hodio desiti. Ova je livada to odmah dopad. Naša u dolu. Onake. I u dolu. On je samo od čalije. Za naplavnik šodene. Gore jesti belačeš manj napad, načatamo ti zegamo, od ovdje pa naplavnik odredi. Ovo je Продолжение следует...